Па добро, Данска ни е добро позната, знаеме за што станува збор, за можеби во овие последни години и порано може и најдоминантна репрезентација, го покажа тоа и на првенствата, два пати светски првак последователно. Квалитетот нивни е огромен, но мислам дека фокусот треба да биде повеќе на нас, да не даваме толку значење на нивниот квалитет, него да ставиме акцент едноставно на нас, да промениме нашата игра и, нели, не знам, да дадеме сѐ од себе, да почнеме да ги менуваме работите и да ја подобриме сликата од мундијалот, не знам, да помислиме дека тоа беше само едно лошо првенство од големо искуство. Верувам дека сите играчи анализирале посебно, гледале дел од утакмиците, веројатно и сите, и да ги исправиме тие работи во иднина, да не дојде до, нели, непосакувани ситуации. Мислам дека фалеше жар, концентрација, треба, мислам дека повеќе внимание да обратиме не само на физичката подготвеност, него и на таа психолошка подготвеност. И нормално, веќе ракометот налага брз, динамично темпо, брзо, и мислам дека треба веќе да го менуваме концептот и да се однесуваме како и веќе и другите европски репрезентати, како што негуваат, нели, таков систем. Па добро, верувам дека ќе донесе промени. Не знам, лично за мене во ред е, ќе му посакам среќа. Верувам дека може да донесе промени. Да, верувам, не познава добро. И така. Лично за мене, јас сепак сум на различна позиција, па добро, можеби на мотивациски план би можел да го извади сето тоа од мене. Али верувам дека поише треба, нели, на тактички дел и